Во изминатите 6 месеци стопанските субјекти во Пелагонија имале зголемен извоз за 2 до 3%, вели Мирко Велковски, председател на регионалната стопанска комора Битола, која одржа пленарна конференција со цел да се разменат искуства како да се влијае за натамошен раст на економијата во овој регион. Во последните 3 години како најзначајна се покажала соработката со Грција. Ние ќе имаме за 10 дена состанок со северните комори од Грција и заедно со ними јас еднаш истакнав дека имавме договорено за битолското стопанство, немаше никаков проблем ни за приватни бизнисмени, ни за поголеми правни субјекти. Бевме договорени во секој момент сите возила, сите можности кои ни ги нудеа да немат пречка. Така да и сепак Грција останува втор партнер за инвестирање во Македонија. Сега се прошируваме заедно со коморите од Кипар и Грција, така да сметаме дека ќе има поголем влез на компанија грчки до крај на оваа година. Велковски посочува дека во актуелни услови на компаниите им е потребен и кризен менеджмент за да обстојат и да се развиваат. За таа цел регионалната стопанска комора ги интензивира контактите со образованието за да се профилираат кадри кои ќе одговорат на практичните потреби на економијата. Години наназад проблематиката на предприемничество се обработува, меѓутоа јас би рекол во теоретски аспект. Тој практичен импут некако е запоставен и сакаме на некој начин тој мајндсет, односно свеста, менталната матрица на посебно на младите луѓе да ја колку што можеме ја измениме во насока на тоа да можат да се пронајдат како млади предприемачи. Како позитивен пример се посочуваат германските искуства, каде во образованието практиката е три пати повеќе застапена од теоријата.